разпитам бащата на Илија Спасевски, защо? Шо баштата, не разбирам, шо е тоа баштата? Да бъде разпитан, искахте, поискахте разпит. Спасевски да бъде. А, Гоце, татково? Да. Па има околности да кажи зошто сметаме дека во никој случај тој нема ништо против бугарскиот народ и против Бугариве и така натака, заш овде се створи една фама дека ова што е направено, било направено од причини што тој што бил тепан, наводно се чувствувал како бугарин. А околу околноста што ја спомнавте, дека има различни, три различни искази дадени? Не, не кажав јас дека има различни искази. Има различни податоци меѓу она што се тврди во обвинителниот предлог, она што се наведува во записникот за примање на пријава, она што се наведува во исказот на оштетениот на бугарската телевизија, така да не зборам повеќе во подробности, бидејќи е тоа сепак стварна доказна постапка, зашто во текот на постапката која ќе ги изведуваме нашите докази, повеќе ќе се кажува. Црновски рекол дека Илија Спасовски не е виновен, дека ниту од снимките на камерите не може тоа да се види. Па јас како бранител нормално ќе кажам дека не е виновен. А тој што тврди дека е виновен, треба да докажи дека е виновен. А не она, вие ги гледавте снимките и кај што вели обвинител дека ја мислам дека е тој. Не треба некој да мисли дека е тој или овој. Треба да има докази од кои неспорно може да се утврди. Мислење на обвинител дали е некој тој или не е тој, не е доволно некој да биде огласен за виновен. Може ли да се направи експертиза на този видеозапис, за да се разберат хората, които са там? Тоа не знам. Тоа мене не ми е познато за експертиза. Тоа не е моја работа. Тоа е работа на обвинителот.